Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Почитувани, овој пат ќе зборуваме за гневот, што е тоа гнев, како се појавува и како да се ослободиме од ова опасна страст. Несомнено е дека гревот и лутината постојат. Секој човек помалку или повеќе се соочува со овие лоши појави. Гневот и лутината спаѓаат во групата на човечките појави кои во црквата се нарекуваат страсти. Причина за нивната појава, како и за сите страсти, не треба да се бара надвор од нас, туку во самиот човек. Ако пак одиме многу подлабоко, тие се последица на првородниот грев на Адам и Ева. Поради гордост првите луѓе се оддалечија од Бога. Поради гордост и завист Каин го уби својот брат Авел. Речено е, почеток на гревот е гордоста и Бог во горделиво срце не се вселува. Мудрости Сиракова 10:15. Оттаму зависта, гордоста и себељубието се енергии на човечката душа. Според ова тие имаат духовен аспект, но и свој душевен развој кој влечат длабоки корени уште од детството, а особено преку домашното воспитување. Потребата да се оправдуваме за секоја страст, па и за гневот и лутината е разбирлива, но тоа не е вистинскиот начин за нивно надминување. Тие постојат во нас, во срцето наше и не се нешто што може да се внесе однадвор. Постојат само разни надворешни фактори или провокации како начин преку кој тие се поттикнуваат и предизвикуваат. Сите страсти од секогаш биле предмет на посматрање и во црковното морално учење, и во Новиот Завет. На многу места Светото Писмо зборува за отклонување на страстите. Господ Исус Христос јавно ги изобличува фарисеите за лицемерство и горделивост. Матеј 23:13-15. Но и светите отци зборуваат и ги осудуваат страстите ка луѓето како опасни пороци. Така Ава Доретеј вели: си дошол да се пожалиш, оти твојот брат, твојот ближен, без причина те навредил и сега ти не можеш поинаку освен да се љутиш и гневиш на него. Јас сега ќе ти покажам, вели Отецот, дека не си во право. Имено тоа што твојот брат те навредил не значи дека ти го внел гневот во срцето твое. Напротив, ти веќе си го имал гневот во себе. И бидејќи се бива по Божја промисла, Бог ти го испратил својот ближен да те навреди, бидејќи ако тој те навредил без причина, ти сигурно имаш некој друг грев во себе, па еве ти прилика преку трпението да го отплатиш тој друг твој грев. Ава Доретеј вели дека зависта, гневот и лутината се дело на ѓаволот, а се појавуваат по допуштение на Божјата правда, како искушение за луѓето. Ова е многу важно да се знае, оти ние често мислиме дека нашата љутина е оправдана. Па велиме, направена ми е неправда и јас морам да реагирам на соодветен начин. Свети апостол Јаков вели: пази, оти гневот и лутината се маска на нашиот повреден егоизам. Јаков 1:18. Најпрво ние се лутиме оти е повреден нашиот егоизам и не размислуваме дека со гневот и лутината ја повредуваме Божјата правда. Бидејќи тие се замка на ѓаволот затоа што треба да ги решаваме со христијански метод преку трпение. Трпението е доблест и подвиг на христијанинот. Христос трпеше многу поголеми навреди, па дури беше распнат на крст. Он сите страдања ги поднесе без колебање. Свети Нектари Егински трпел големи болки при крајот на животот,
но никогаш не се пожалил на Бога. Така и нам трпението нека ни биде подвиг за вечна награда. Нема ништо да постигнеме ако се караме или љутиме на оние кои не навредиле. Трпението е терапија на црквата за лекување на навредите. Доколку не ги лекуваме, ќе биде многу тешко да излеземе без последици. Човечкиот гнев и лутина се плод на нашата себичност и нема да донесат ништо добро. Лутината не го решава проблемот, туку го разгорува, умножува и го зголемува. Опасноста од овие страсти не е во тоа што ќе се скараме со ближниот, со комшијата или со пријателот, туку што тие ќе не оддалечат од Бога. Црквата постојано не опоменува. Бог е мир, Бог е љубов, Бог е тишина. Со нарушувањето на мирот и љубовта, дозволуваме во нас да се всели омразата, која што може да донесе несогледливи последици. Мирот и љубовта и омразата се две спротивни состојби кај човекот, кои не е можно да кореспондираат едни со други. Не можеме да речеме дека имаме љубов, а срцето ни гори од омраза кон ближниот. Не е можно да велиме дека го сакаме Бога, ако го мразиме својот брат или ближен. Преку омразата ние ја скратуваме љубовта кон Бога. Кога сме гневни и љути, не сме во состојба да го почувствуваме и видиме присуството Божјо, бидејќи сме се оддалечиле од Бога. И Светиот Дух, како гулаб бега од вревата на бесот, што ја пројавуваме кога сме љути и гневни и бесни. Затоа Светиот апостол Јаков вели: биди спор во гневот. Јаков 1:19. Тоа значи, пред да преземеш акција, земи малку време, издиши се добро и немој веднаш да реагираш. Како што вели народот, изброј до 10 и после одговори. Во тоа кратко време ќе се променат мислите. И навистина е така. Колку зла меѓу луѓето би се намалиле доколку така постапуваме. Колку бракови би се зачувале, колку убиства не би се случиле или колку војни би се одбегнале доколку разумно и со трезвена глава реагираме и размислуваме. Понекогаш потребен е дел од секундата за многу нешта да се преобразат, но и да се избегнат и откажат. Затоа ќе речеме, најголема придобивка за нас ќе биде доколку успееме во вистинскиот момент со љубов и молитва да го зауздаме јазикот. Во Библијата во Стариот Завет јазикот човечки е означуван како оган, најопасен од сите огнови. Уште пророците кажале дека секое животно се припитомува од човекот, но јазикот ниеден човек не може да го припитоми и да го заузда. Тој е мал орган, но може да удри директно во срцето. Например, земете ги бродовите. Тие се толку големи, а сепак кормиларот со мало кормило ги води онаму каде што сака и покрај силните ветрови кои ги движат. Така е и со јазикот. Мал орган е, но голема штета може да направи. Како што едно жарче може цела шума да ја запали, така и јазикот со еден збор светот ќе го запали. Јазикот е орган најопасен од сите наши органи. Во состојба целото тело да го опогани. Јазикот лесно реагира бидејќи се љути од самиот пекол. Па нели со јазикот го величаме нашиот Господ? Па како со истиот јазик можеме да ги колнеме луѓето кои што се создадени според Божјо подобие? Така е неоправдано и не е богогодно од устата да излегуваат и благослови и клевети. Се вели во Псалом 33, 12-14. Таму се вели: сака ли некој да живее и да види добри денови, нека го воздржува јазикот од зло и устата своја од лаги, нека се клони од зло и нека прави добро,
да бара мир и да врви по него. Јазикот на безумниот води кон кавга, тој е погибел за него, а устата негова е стапица за неговата душа. Господ Исус Христос во Евангелието според Матеј 12:36 ни напомнува: Ви велам дека секој лош збор што ќе го изговарат луѓето, ќе одговараат на судниот ден. Апостолот Јаков дополнува: Сите ние грешиме, нема безгрешен, но оној што во зборови не греши, тој е совршен човек, силен да го обузди и целото тело. Зашто јазикот, иако мал, големи работи зборува, мал орган што и голема планина запалува. Јазикот никој не може да го скроти, тој е немирно зло и полн со смртоносен отров, а лошиот јазик целото тело го осквернавува. Јаков 3:2-5. Единствен начин да се скроти јазикот е трпението. Кој ќе истрпи до крај ќе биде спасен, вели Христос, Матеј 24:13. Па ние да се поучиме од зборовите на Ава Доротеј и да се придржуваме кон советите на апостолот Јаков. Кога некој ќе не навреди, да не реагираме веднаш, а кога некој зборува да бидеме стрпливи и да го се слушаме. Гневот и лутината постојат во нас и се човечка слабост, но понекогаш не можеме да ги истрпиме некои појави. Иако сакаме се да биде според нашите желби, сепак тоа е невозможно. Богоугодно е да се бориме против страстите. Амин. На крајот сакам да ви благодарам на сите кои ме слушате на мојот YouTube канал. Доколку ви се допаѓаат лекциите, ве молам и преплатете се и притиснете на копчето каде што пишува subscribe и не заборавете да го притиснете и звончето. Така ќе овозможите да бидеме почесто заедно. Посетете го мојот YouTube канал Прота Илија Донев. Искрено ви благодарам. Амин.